Возрасните со отпор кон обуките во компјутерските вештини. Возрасната популација во земјава после 50-тата година тешко доаѓа до работна позиција, каде еден од критериумите за вработување се токму компјутерските вештини. Истражувањата покажуваат дека самоиницијативните обуки се ретки, а интерес за колективни се многу малку посетени. Ги поделивме така таргет групите, затоа што ни требаа луѓе кои што се пред пензија, но не се во пензија, за да им се олесни работењето на работното место, а и сепак постојат сѐ уште, значи, некои си меѓу 20 и 25% во сите овие држави постојат луѓе кои што се над 50 години, а не се вработени. Компјутерските вештини би им помогнало во тоа, би им помогнало во напредување на работно време, на работно место, или би им помогнало да едноставно поквалитетно ги извршуваат работните задачи на конкретното работно место. Граѓанските здруженија од неколку земји, меѓу кои и земјава, заедно ќе се обидат да го подобрат статутот на повозрасната популација, сѐ со цел да не им се редуцира работниот век на лицата над 50 години.